Стигнав на бачилото Говедарник. Имаше еден час одење. Спијат овчарите. Да видиме што среќа ќе имаме, дали ќе има некој сега да стане па да каже нешто за караманите. Или пак ако има караман на бачилото. Тоа би било најдобрата варијанта. Порано имавте ли карамани на ова бачило? Пред едно 10 години тука негде. И како, сте задоволни од карамани? Па, позадоволни бевме, случајно знаевме дека по дивината поубаво чуваат. И за ноќните периоди, зимскиот период, а случајно по дивината повеќе напаѓаат. А сега се измелезираат кучињата, сега се калгани има некои, ги донесоа од А, кангали. Кангалите од Турција, ама спремни се и тие се, ама не се баш како тие првите кучиња што беше. Да ни кажете какви бои беа караманите, како изгледаа? Да, изгледаа некој црно, знаеш, со кафејави очи, некако така, али поосетливи се за Со дупли очи ги викате? Дупли, да, дуплите очи, али поосетливи кучиња се од На дивина, а? На дивината се поосетливи се. Колку време вие вака со сточарство се занимавате? Сточарството е скоро 30 години, викам. Порано ги имаше повеќе? Ги имаше и во Напредок имам работено, во Бистра, 12 години сум тука. Тие се задруги што се распаднаа, да, така? Сточарските задруги што беа. Така. Али постепено, еве ги сега ги снема некако. Се помалку и помалку. Така. Да. Не, на луѓе не напаѓаа. Беа само за натирана. Ја и Напредок шар имам таму. Знам дека по мечки имаше многу таму напаѓаа. Ова е, караманите што ви кажувам. По дивината најголема. Рипа и на мечка. На мечки рипа. Не остава никако да приближи. Тоа одамна се занимавам со сточарството, што се вели. Сточарството полека, полека пропаѓа и кучињата се намалија, што се вели. Немаме доволно луѓе, се со мал капацитет се работи. Нема стада, нема ни карамани веќе. Нема ништо, се се намалува. Кангалите за изглед се многу добри, али подобри од караманите, на пример, овчарот, ако ја изгуби овцата, кучето на караманот му останува на лице место таму и мора овчарот да се ориентира по кучето на караманот да види дека точно има нешто изгубено. Знае дека на лице место овцата, ако е совисена или оставена таму, или објагнета, или објагнета, да, и кучето на караманот си лежи на лице место таму. Јас сум слушал и да заборави гуњата нешто. Да, што се вика, или јанџиго, се знае дека караманот си лежи на лице место таму и ќе му објасни дека вистина има нешто случено у тоа стадо. А кангалите се за изглед, вака, многу се добри, али не се тие кучиња како што беа предните. Ви благодарам. Добро утро. Се спрема доручекот, а? Да. Е, па голем е денот. Ќајата тука е главен. Он сигурно знае да ни каже нешто и за караманите. Сега ги нема, ама порано сигурно ги имало повеќе. Се сеќавате ли за карамани? Имаше ли порано? Знаете за што збориме, караман? Да, да, да. Сте чувале вие, од дете сте со овци, со стока? И како, вака, добри ли беа за стока, за... Добри, да. Супер. Како изгледа, вака, да ги опишете малце, каква боја беа, со дупли очи, имаше ли, што кажуваа за тие? Имаше две со дупли очи, имаше се обични, црни, нормални скроз. Со кучињата, само тие беа намо, сега ги немаме, се изгубија више. Се изгубија како соја. А кажи ми, када се сеќавате од дете, некој подвиг на карамани, на мечка да иделе, на волци, или од... Јас сум го имал тоа, затоа ти викам. А вие од кое Тоа беше, а? Од кое село сте? Не, јас сум од Велес. Кое село бе? Од Чашка? Бузалково. Од Бузалково, а? Да. А, има таму, таму има уште карамани, мислиш? Има, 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 ама тој беше таков караман, више не роди мајка, не ми иде више на раце. Тој немаше страв ни на волк, ни на мечка, ни на кучиња. Тој беше стрелец прав. Ама Како заврши тој? 4 години, после заврши, еден колега мој ги зема таму, отиде од друга, пред ова Торло, Така. Не ги рана. И со ладна вода им мешал качамакот и така ден па ден, ја кога ги виде више тие се окапени. И ми изумра тогаш седум кучиња. Само тој беше караман или имавте и повеќе? Не, само тој. Еден беше, ама тој еден повреден беше. Како за 10. Карамани више редно се наваѓаат. Тој сој више го нема. Сега овие се добро за дивина и овие се добри, ама Како караманите. Како караман више не иде. Е, па сега ние имаме некој клуб, пробуваме пак да ги вратиме како раса. Карамани, ама карамани тој сој главата што ми е голема и мучката им е дебело. Не од тие танките. Е, у нозите се дебели вака као раката. Ете ти, тој Опашот како го носеше? Опашот нарамо, се свиткан нарамо. Тој, Свиткан како ете, такво тркало, сој, како да имате, тогаш петка. Тие се најубави се. Влакното вака долго, кратко или средно? Не, кратко. Кратко, а? Кратко. Не од тие волнестите, од средните, ама Средно, како волк да има влакно, толку. Е, да. Е, овие што го имаат исто така, само такво караман, ти викам, не ми иде више на раце. А ја уживам на такви, ама сега моментално ги немаме тие. А вака од дете сте со овци, со задружни овци или ваши? Ја порано сум имал мои. Так, и од татко, од дедо. Се делевме од браќава и ги продадоа и работев во Лозар, после се префрлив вамо од Лозар во Вардар градско и ден денеска тука. Да, така, така. Ви благодарам за ова, се вредни изјави за, ете, за нашиот клуб, за Не, такви да како изгледале караманите некогаш, зашто се помалку ги Карамани од тоа сорта, ако начекате, чувајте ги, оти тие секој ги бара. Со поголема глава, подебела Они се, мучките не се танки, дебели. Ето, он има зафаќ, кога фаќа више не попушта. Он гине, а враќање нема. Тој сој е најубави се, најјаки. Бев горе говедарник, така ме потсети изјавата негова, кој ќе остане овца, на пример, или нешто овчарот да заборави, останува караманот на место кај. О, те овците не ги остава, една овца кога ти остане, он останува со таа, не иде со И штом не се враќа на трло, нешто има. Значи, тоа ако не се враќа, знаеш дека имаш позади овца, мора да се враќа. По истиот пат треба да се вратиш назад. Тие таквите карамани и овие шарените што ги имам тука, ама не овие браќа, тие више ми загина. Овие сорти се овца, ако ти остане позади, не идат. Они обавезно, значи, штом ти ја нема у предела, знаеш дека назад имаш овце. Или отцепани, или некоја болна, углавном не идат. Останува таму кај овцата. Тој сој, овие двете сои се најубави за овци. Е, овие шарените ги виде тука што има. Да. Тие и те караманите. Да. Караманот срам не се немаше. И овие шарените исти се такви. Затоа ние ги чуваме највише овие. Е, ако не е кучето вредно, ние не можеме да ги гледаме. Џабе само ќе јаде леб на бачила. Оти овците увек кучињата ги чуваат. Ние сме да не се отцепат, да не се Дива природа е овде, голема планина. Остане ли овца, ќе се гоштева волкот со нејзе. До дума да нема, тие се, ја увек, ја од детинство, ја се бавам со такви, со кучиња, со стока. Така. И више мене ми се тие влезени у срце и готово. Ја гледам, ако не напаѓа на дивина, тогаш не го чувам. Така, имало строга селекција, да. Ако не го бива, се трга. Ама што, овие, еве, не се крупни, средна класа се, ама овците не ги оставаат, дивина не може да пробие и затоа ги чувам. Таква сорта карамани, ако начекаш, е, од тие чување. Од тие вредат пари. Значи, у нив страв се нема. Таа сорта е чудо невидено да се, еве, 65 години ги направив, ама, кога ќе му речеш држ, враќање нема више. Вие сте биле сведок да гледате пред вас борба, нешто со меч? Ја лично со мои очи, затоа ти викам за караманите, и овие мали ми беа шарените. И имаше, исто и тој беше шарен, Бурдуш се викаше, и караманот, они беа више, караманот имаше 3 години, а тој Бурдушот имаше 2 години. А шарените ми беа по 6 месеци, кутриња. Ги пуштам овците, има една рамнина таму, гледам волкот од бревчињата. Ама они позади беа. И спаѓат на ридот, и мајка му ми беше жива, таа Дзана се викаше, и таа беше стрелка, пичко мај. И спаѓа на ридот. Одма го сети дека има и се спушти надоле. Ама другиот ја не го видов, другиот бил од другата страна. И гледам караманот и тој Бурдушот од другата страна, од лева страна. И се спуштија надоле. Ја го гледам сега овај вамо што го видов. Кога гледам, овие го собрал другиот и тоа е една рамнина одат. И кутрињата одат, тие ми беа браќа, петмина. Ама мали. И до една тумбарка овие застанаа. Мајка му, а караманот и тој Бурдушот. Овие кутрињата одат, они не се изгорени. И тамам во тумбарката, они видеа дека овие големите застанале и одма се двоја, за да ги стават кутрињата во средина да ги фаќаат. Караман го гледа као човек, као да го порачаш. Виде дека тој се врти од другата страна и тогаш му се спушти. Тогаш имам видено што значи напаѓање. Директно. Ни со гради удира? Ни да лае, ни ништо. Кога ги собра, има чалии тука, ни тоа чалиите. Абе, вака одат, не бегаат. Кога им се спуштија, фаќањето има, како да ти речем, тоа 5 километра, да, далечина. Кога ги собра, тоа се вика Голик местото. До Голик имаше еден во села, вика, бе, мајка, да еден куче да ми даваш од овие. Од овие, викам, не ти давам злато да ми даваш. Викам, овие ми се мене овчари, не сум ја. Тогаш, значи, и од тогаш, често пати оти тоа место се вика Грчиште. У Грчиште дивина напаѓа нон-стоп. Групи по групи. Ама немало шанса да влезе во пределата да ми земе овца мене, никогаш. 1 километро поблиску немаше шанса да се доближи. Е, такви кучиња. И волкот осеќа. И не идеше. Имаше еден друг комшија, 40 кучиња. Нон-стоп им влегуваше во стадото. Де бе, вика, пичка му мајчина, како кај тебе нема? Па нема шанса, кај мене го сеќаваат од далеко и не му дава да приде. Ти викам, и овие ми се добри, ама као тие не. Се спрема доручекот за овчарите. Да. Јас ви благодарам за, нема да ви одземаме, пошто треба да се пуштаат. Така, така. Благодарам уште еднаш. Тоа е овчарски. Овчарски живот, да. Да. Ај, добро утро. Нема гајле, тоа е да се сними треба, како е. Малку само. Прашината иде во тебе. Нека оди, нека оди, не е проблем. Ако, ба. Кажете ми, снимаме нешто за Карамани документарец. А. Се сеќавате ли вие нешто да ве снимиме? А, нема грешка, тоа е убаво. Сте имале ли порано караман? Да. Какви беа? Многу одамна. Како изгледаа? Па добро е, бе. На стока добри ли беа? Чуваа ли добро? Да, да. Каква боја беа караманите? Разни сеа, од тога е, ако има може мало време. Црни? Да. Со дупли очи имаше? Да. Не, не имаше, ама слабо сега, нема така. Сега нема више карамани, а? Нема такви. Овие подобри ли се или полоши од... Изменија сите, се од година изменуваат. Гледам и кангали турски сте донеле. Да, тие сега, вие сега, немаше порано, сега ги е. Ама, кој ќе ги чува караманите ако ние чуваме турски кучиња? Така е. Е, затоа карамани сега нема. Не, бе, да, бе. А добри беа, стварно. А вака, Да. од како дете сте чувале? Ами јас од 7 години. Со овци? Да, у село живее. Кое село? Градско Подлес. Подлес? Аха. Тоа е Велешко? Велешко е од Градско, тоа 15 километра е. А у Градско живеам ја. Знаеш Градско? Знам, како не. Е, таму живеам ја. А ваши овци имавте? Таму на наши или имаме 300 глави. Од дедо, од... Да, да. И тогаш имавте уствари карамани? Е, ама тоа, да, е, тога беа добри. А, не. Тоа беа пречуени. Караманите? Да. И како се уништи расава, како ја снема? И не оставаат. Сега не оставаат, треба да оставиш од младо, да оставиш женско и така приплод. И нема да загинат. Ете, ние пробуваме расава да ја обновиме малку. Да. Имаме некој клуб, па вака сега зимаме овчари, од овчари изјави како изгледале, за да знаеме како да ги правиме. Дали беа со долго влакно, Да. Опашките како ги носеа? Е, имаш овака. Завртени, а? На врвот имаше ченгел опашот? Да. Ченгелче, а? Абе, се се измени, сега не оставаат, сега беа млади. Нема тие стари, стари, стари луѓе што заминуваат, тука е лошо. И Да, тие се сеќаваат на карамани. Тие оставаат, дуе, сега млади и готово. Не ги интересира и запира. Да, бе, така е. А за овие караманиве со дупли очи? Да. Нешто вака да се сеќаваш да кажувале, може да видат вампири. Најинтересни се тие. Најинтересни, тие многу знаат све. Паметни. А, како е, тука има над очите шарки? Да. Да. Жолти, а? Да. Е, тука. Исто е така. Е, тие се сеќаваат, те што кажа, се што причаш, тие се знаат, се пратеа. Ноќе можеле да Ноќе, ноќе. Да видат Да. самовили, вампири. Е, точно е така тоа, како што кажуваш, точно. Црн немате тука ниеден? А? Нема ниеден караман тука. Нема, бе, нема, ти викам. Прехлани имаше тука, е. Имаше, до лето имаше еден таков црн беше. Со дупли очи, го памтам. Ама сега, со вија беше, а ја наму бе одана, на контакт. Сега два месеца дојде овде. Аха, така. И беше со нив тие. Кај отиде тоа? Не знам, ја, загинали, дали го удаве. Еве, сега се тере една кучка. Вчера вечер го удаве еден. Го удавија. Знаеш како млад, го фатија, ба, дека се тере, го фатиле сите и Го удавија, а? Го удавиле овде, право овде ноќта. Како беше млад, пичко, мате 2 години. А кажи ми, ова уште нешто за караманите да се сеќаваш. Си бил сведок да си гледал, на пример, да дават на мечка, на волк? Тие беа интересни, се настржаа, никако не даваа слабост. Што да било? На дивеч? Како дивеч, они не се плашеа, мајка. Многу слободни беа. Тие многу беа силни, не се плашеа никако. А си гледал ти вака борба со да удрат на мечка, на волк? Волк ја, ево, животот стално у Велешко бе 5 години, кај и у се, нашиот, ја пензионер сум. Така. Но нашиот бе 15 години, сега пензионер, сега дојду пролетта овде. Ја со ваму удавија вк, таму бе на Перде. А со тие прифатни кај Баџанак, сестри жените, бе 5 години. Два удавија во една зима. Карамани? Вци. Ама карамани ве ги удави. Два. Два беа браќа и другите. Црни скроз или со дупли очи беа ти? Да, со дупли. И ти викам, нема од тие, нема, ти викам, ги сотреа, бе, ги се сотреа, гледаш дека нема. Нема, нема, еве, идам по Бачево. А најубеа, тоа пречуено беа. За стока тоа беа чудни. Нема тоа, а стасо го фаќат, нема пуштање. Таму Велешко, тие села Бузалково, овие. Па таму имале. Раштане ја бе, Бузалково, Бузалково, Раштане бе ја таму. Долно Врановце. Да, ја больше ти, сите знам, да. Стари град горе има карамани. До Албанија. Се. Ја до Албанија села ги знам. Карамани имаше као. Да, тоа време, еве сега, која беше, ја се тој, затоа зборам дека ги се сотреа. Ги сотреа. Ја се чудам зошто што се тоа. Па се прекина, нели, за другиве ги затворија, нови газди се појавија. Да, и, да, некако што беа задругите друго, а ова сега се приватни и сега гледаш дека и народот се измени. Да, да. А не е ништо како што било порано. Па точно е. И така. Ај. Гледам, колегава сака да идете. Не, тако. Ви благодарам за изјавата. Се убаво. Поздрав. Поздрав, се убаво. Еве го караманот, кој го пронајдов, но нема друг начин да се доближиме до него, освен вака, со зум. И мислам се дека со овие кадри треба да заврши денешнава потрага по карамани. Денес поминав четири бачила, планинава Бистра во атарот на село Галичник. Снимив интересни изјави на стари сточари кои се сеќаваат сѐ уште на караманите, изјави кои мислам дека ќе бидат корисни за идните одгледувачи на карамани. Ете, на крај и горе еден караман успеав да снимам, меѓутоа заради неговата дива природа не дозволуваше блиску да му се доближам, па ќе видиме што има употребливо снимка од тој караман. Но се надевам дека оваа емисија беше успешна и ќе има богат материјал за следните генерации да се сеќаваат за караманите. Онака како ги паметат постарите сточари, особено оние тројца кои денес ги снимивме од Велешкиот регион, каде во нивното време сѐ уште имало карамани. До следната емисија, успешни. Не, на луѓе не напаѓаа. Беа само занатирани. Ја и напред шар има таму. Знам дека по мечки имаше многу таму напаѓаа. Ова е караманите што ги кажувам. По дивината најголема. Рипа и на мечка. На мечки рипа. Не остава никако да приближи. Тоа одамна се занимавам со сточарството, што се вели. Сточарството полека, полека пропаѓа и кучињата се намалија, што се вели. Немаме доволно луѓе, сѐ со мал капацитет се работи. Нема стада, нема ни карамани веќе. Нема ништо, сѐ се намалува. Кангалите за изглед се многу добри, али подобри од караманите, на пример, овчарот, ако ја изгуби овцата, кучето на караманот му останува на лице место таму и мора овчарот да се ориентира по кучето на караманот да види дека точно има нешто изгубено. Знае дека на лице место овцата, ако е провисана или оставена таму, или објагнета, или објагнета, да, и кучето на караманот си лежи на лице место таму. Јас сум слушал и да заборави гуњата нешто. Да, што се вика, или јанџиго, се си знае дека караманот си лежи на лице место таму и ќе му објасни дека вистина има нешто случено у тоа стадо нешто. А кангалите се за изглед, вака, многу се добри, али не се тие кучиња како што беа предните. Ви благодарам. Добро утро. Се спрема доручекот, а? Стигнав на бачилото Говедарник. Имаше еден час одење. Спијат овчарите. Да видиме што среќа ќе имаме, дали ќе има некој сега да стане па да каже нешто за караманите. Или пак ако има караман на бачилото. Тоа би било најдобрата варијанта. Порано имавте ли карамани на ова бачило? Пред едно 10 години тука негде. И како сте задоволни од карамани? Па, позадоволни бевме, случајно знаевме дека по дивината поубаво чуваат. И за ноќните периоди, зимскиот период, вака, случајно по дивината повеќе напаѓаат. А сега се измелезираат кучињата, сега се калгани има некои, ги донесоа од А, кангали. Кангалите од Турција, ама спремни се и тие се, ама не се баш како тие првите кучиња што беше. Да ни кажете какви бои беа караманите, како изгледаа? Да, изгледаа некој црно, да, со кафејави очи, некако така, али поосетливи се за Со дупли очи ги викате? Добри, да, дуплите очи, али поосетливи кучиња се од поспремни се. На дивина, а? На дивината се поосетливи се. Колку време вие вака со сточарство се занимавате? Со сточарството е скоро 30 години идам. Порано ги имаше повеќе? Ги имаше, ги имаше и во Напредок имам работено, во Бистра 12 години сум тука. Тие се задруги што се распаднаа, да, така? Сточарските задруги што беа. Така. Али постепено, еве ги сега ги снема некако. Се помалку и помалку. Така. Да. Не, на луѓе не напаѓаа. Беа само занатирани. Ја и Напредок шар имам таму. Знам дека по мечки имаше многу таму напаѓаа. Ова е караманите што ги кажувам. По дивината најголема. Рипа и на мечка. На мечки рипа. Не остава никако да приближи. Тоа одамна се занимавам со сточарството, што се вели. Сточарството полека, полека пропаѓа и кучињата се намалија, што се вели. Му останува на лице место таму и мора овчарот да се ориентира по кучето на караманот да види дека точно има нешто изгубено. Знае дека на лице место овцата, ако е провисана или оставена таму, или објагнета, или објагнета, да, и кучето на караманот си лежи на лице место таму. Јас сум слушал и да заборави гуњата нешто. Да, што се вика, или јанџикот, се знае дека караманот си лежи на лице место таму и ќе му објасни дека вистина има нешто случајно у тоа стадо. А кангалите се за изглед, вака, многу се добри, али не се тие кучиња како што беа предните. Ви благодарам. Добро утро. Се спрема доручекот, а? Да. Е, па голем е денот. Ќајата тука е главен. Он сигурно знае да ни каже нешто и за караманите. Сега ги нема, ама порано сигурно ги имало повеќе. Се сеќавате ли за карамани? Имаше ли порано? Знаете за што збориме, караман? Да, да, да. Сте чувале вие од дете, сте со овци, со стока? И како, вака, добри ли беа за стока, за... Добри, да. Супер. Како изгледа, вака, да ги опишете малце, каква боја беа, со дупли очи, имаше ли, што кажува? Ај, сега која беше, јас се тоа, затоа зборам дека ги се сотреа. Ги сотреа? Јас се чудам зошто се сотреа. Па се прекина, нели, за другиве ги затворија, нови газди се појавија. Да, и, да, некако што беа задругите друго, а ова сега се приватни. И сега гледаш дека и народот се измени. Да, да. А не е ништо како што било порано. Па точно е. И така. Ај. Гледам, колегава сака да идете. Не, тако. Ви благодарам за изјавата. Се убаво. Поздрав. Поздрав, се убаво. Еве го караманот, кој го пронајдов, но нема друг начин да се доближиме до него, освен вака, со зум. И мислам дека со овие кадри треба да заврши денешнава потрага по карамани. Денес поминав четири бачила на планинава Бистра во атарот на село Галичник. Снимив интересни изјави на стари. Ви благодарам за ова, се вредни изјави за, ете, за нашиот клуб, за Не, такви да како изгледале караманите некогаш, зашто се помалку ги. Карамани од тоа сорта, ако начекате, чувајте ги, оти тие секој ги бара. Со поголема глава, подебела. Они се мучките, не се танки, дебели. Ето, он има зафаќ, кога фаќа, више не попушта. Он гине, а враќање нема. Тој свој е најубави се, најјаки. Бев горе говедарник, така ме потсети изјавата негова, кој ќе остане овца, на пример, или нешто овчарот да заборави, останува караманот на место кај. О, те овците не ги остава, една овца кога ти остане, он останува со таа, не иде со И штом не се враќа на тарло, нешто има. Значи, тоа ако не се враќа, знаеш дека имаш позади овца, мора да се враќа. По истиот пат треба да се вратиш назад. Тие таквите карамани и овие шарените што ги имам тука, ама не овие браќа, тие више ми загина. Овие сорти се Овца, ако ти остане позади, не идат. Они обавезно, значи, штом ти ја нема у предела, знаеш дека назад имаш овце. Или отцепани, или некоја болна, углавном не идат. Останува таму кај овцата. Тој сој, овие двете сои се најубави за овци. Е, овие шарените ги виде тука што има. Да. Тие и те караманите. Да. Караманот срам не се немаше. И овие шарените исти се такви. Затоа ние ги чуваме највише овие. Е, ако не е кучето вредно, ние не можеме да ги гледаме. Џабе само ќе јаде леб на бачила. Оти овците увек кучињата ги чуваат. Ние сме да не се отцепат, да не се... Дива природа е овде, голема планина. Остане ли овца, ќе се гоштева волкот со нејзе. До дума да нема, тие се... Ја увек, ја од детинство, ја се бавам со такви, со кучиња, со стока. Така. И више мене ми се тие влезени у срце и готово. Ја гледам, ако не напаѓа на дивина, тогаш не го чувам. Така, имало строга селекција, да. Ако не го бива, се трга. Ама што, овие, еве, не се крупни, средна класа се, ама овците не ги оставаат, дивина не може да пробие и затоа ги чувам. Таква сорта карамани, ако начекаш, е, од тие чување. Од тие вредат пари. Значи, у нив страв се нема. Таа сорта е чудо невидено да се, еве, 65 години ги направив, ама, кога ќе му речеш држ, враќање нема више. Вие сте биле сведок да гледате пред вас борба, нешто со меч? Ја лично со мој. Сега, овие се добро, за дивина и овие се добри, ама како караманите. Како караман више не иде. Е, па сега ние имаме некој клуб, пробуваме пак да ги вратиме како раса. Карамани, ама карамани тој со и главата што ми е голема и мучката им е дебело. Не е од тие танките. Е, у нозите се дебели вака као раката. Ете ти, тој Опашот како го носеше? Опашот нарамо, се свиткан нарамо. Тој, свиткан како ето, такво тркало, како да имате, тогаш петка. Тие се најубави се. Влакното вака долго, кратко или средно? Не, кратко. Кратко, а? Кратко. Не од тие волнестите, од средните, ама средно, како волк да има влакно, толку. Е, да. Е, овие што го имаат исто така, само такво караман, ти викам, не ми иде више на раце. А ја уживам на такви, ама сега моментално ги немаме тие. А вака од дете сте со овци, со задружни овци или ваши? Ја порано сум имал мои. Так, и од татко, од дедо. Се делевме од браќава и ги продадоа и работев во Лозар, после се префрлив вамо од Лозар во Вардар градско и ден денеска тука. Да, така, така. Ви благодарам за ова, се вредни изјави за, ете, за нашиот клуб, за не, такви да како изгледале караманите некогаш, зашто се помалку ги. Карамани од тоа сорта, ако начекате, чувајте ги, оти тие секој ги бара. Со поголема глава, подебела мучка. Они се у мучките, не се танки, дебели. Ето, он има зафаќ, кога фаќа више не попушта. Он гине, а враќање нема. Тој сој е најубави се, најјаки. Бев горе говедарник, така ме потсети изјавата негова, кој ќе остане овца, на пример, или нешто овчарот да заборави, останува караманот на место кај. О, те овците не ги остава, една овца која ти остане, он останува со таа, не иде со И штом не се враќа на трло, нешто има. Значи, тоа ако не се враќа, знаеш дека имаш позади овца, мора да се враќа. По истиот пат треба да се вратиш назад. Тие таквите карамани и овие шарените што ги имам тука, ама не овие браќа, тие више ми загина. Овие сорти се овца, ако ти остане позади, не идат. Они обавезно, значи, штом ти ја нема у предела, знаеш дека назад имаш овце. Или отцепани, или некоја болна, углавном не идат. Останува таму кај овцата. Тој сој, овие двете сои се најубави за овци. Е, овие шарените ги виде тука што има. Да. И Го даде, еве, сега се тере една кучка. Вчера вечер го даде еден. Го удавија. Знаеш, како млад, го фатија, ба, дека се тера, го фатиле сите и Го удавија, а? Го удавиле овде, право овде ноќта. Како беше млад, пичко матер, 2 години. А кажи ми, ова уште нешто за караманите да се сеќаваш. Си бил сведок да си гледал, на пример, да дават на мечка, на волк? Тие беа интересни, се настржаа, никако не даваа слабост. Што да било? На дивеч? Како дивеч, они не се плашеа, мајка. Многу слободни беа. Тие многу беа силни, не се плашеа никако. А си гледал ти вака борба со да удрат на мечка, на волк? Волк ја, ево, животот стално у Велешко бе 5 години, кај и у се, нашиот, ја пензионер сум. Така. Но нашиот бе 15 години, сега пензионер, сега дојду пролетта овде. Ја со ваму удавија вк, таму бе на Перде. А со тие прифатни кај Баџанак, сестри жените, бе 5 години. Два удавија во една зима. Карамани? Вци. Ама карамани ве ги удави. Да, два беа браќа и другите. Црни скроз или со дупли очи беа ти? Да, со дупли. И ти викам, нема од тие, нема, ти викам, ги сотреа, бе, ги се сотреа, гледаш дека нема. Нема, нема, еве, идам по Бачево. А најбеа, тоа пречуено беа. За стока тоа беа чудни. Нема тоа, а стаса го фаќат, нема пуштање. Таму Велешко, тие села Бузалково, овие. Па таму имале. Раштане ја бе, Бузалково, Бузалково, Раштане бе ја таму. Долно Врановце. Да, ја больше ти, сите знам, да. Стари град горе има карамани. До Албанија. Се. Ја до Албанија села ги знам. Карамани имаше као. Да, тоа време, е, сега која беше, ја ше се тоа, затоа зборам дека ги се сотреа. Ги сотреа. Ја се чудам зошто што се тоа. Па се прекина, нели, за другиве ги затворија, нови газди се појавија. Да, и, да, некако што беа задругите друго, а ова сега се приватни. И сега, гледаш дека и народот се измени. Да, да. А не е ништо како што било порано. Па точно е. И така. Ај. Гледам, колегава сака да идете. Не, тако. Ви благодарам за изјавата. Се убаво. Поздрав. Поздрав, се убаво.